Задоволство ми е што имаме денес можност заедно со младите, нашите студенти да разговараме на една многу важна тема, а тоа е дигитализацијата на образованието и елатките за дигитализација на образованието. Имаат многу интересни дискусии спремно за нас. Ние како универзитет се трудиме да работиме многу на полето на дигитализација и да им овозможиме на студентите што е можно повеќе дигитални услуги кои го скратуваат времето, овозможуваат побрза, поефикасна услуга и истовремено им овозможуваат на студентите без никакви надворешни влијанија сами да ги контролираат сите административни процеси. Од друга страна се трудиме како универзитет да вклучиме што е можно повеќе дигитални алатки во трансферот на знаењето. Тоа е тема која верувам заедно допрва ќе разговараме. Младите генерации некако многу полесно и подобро од нас го прифаќаат тој процес на дигитализација. И сметаме дека соработката со младите е од круцијално значење да ги разбереме потребите нивни, како тоа најдобро да го направиме, како да ги прилагодиме нашите системи на нивниот начин на размислување и функционирање и да овозможиме и подобар трансфер на знаење и по-квалитетно знаење да добијат студентите, но и да добијат целото тоа да го прават без поголеми трошоци, без во пократко време, едноставно младите генерации имаат побрз и поинтензивен на некој начин посебно дигитален живот и сметам дека имаме многу што да споделиме на овакви средби. Се надевам дека и тие ќе ни дадат добри идеи, а ние ќе можеме да разбереме што е точно тоа што им треба, за да го ги направиме универзитетите места каде што трансферот на знаење и административните постапки ќе бидат целосно во голема мера дигитализирани. Денеска од Штип, заедно со Университетот Гоце Делчев, почнуваме една серија на заеднички активности и дебати со цел да го промовираме дигитализацијата во високото образование, заради тоа што високото образование во нашата земја треба да стреми кон технолошкиот развој на 21 век, за тоа што е важно за студентите, но исто така е важно исто така да се покрене квалитетот на високото образование. Преку дигитализација ние можеме да имаме по-квалитетно високо образование. Тоа што ние сакаме да истекнеме како невладени организации, како платформа DGU, е фактот што студентите денеска во тоа што живееме денес како студенти, имаме 100 проблеми, но за да чекаме ни шалтери не треба да биде еден од тие наши проблеми. И причината зашто ние ќе организираме заеднички активности со Университетот Гоце Делчев Штип е токму од фактот што од нашите истражувања Университетот е покажено како најдигитализираниот во нашата држава од државните универзитети и вакви примери треба да се искажат дека ако има добра волја од ректоратот и ако има добра волја и од професорите, дигитализацијата не е утопија, туку е нешто што може да се реализира и може да влијае кон квалитетот на високото образование, но исто така може да влијае и кон подобрување на услугите што Университетот им дава кон студентите.